Почитувани, денес на Комисијата за труд и социјална политика се наоѓа Законот за изменување и дополнување на Законот за работни односи, поднесен од група пратеници. Се работи за низа измени кои според пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ се крајно проблематични и дискриминаторски. Имено, со измените се предвидува на судиите и јавните обвинители да им се овозможи работниот однос, односно мандатот да може да се продолжи од страна на Судскиот совет и Советот на јавни обвинители и после 64 години за мажи и 62 години за жени, до наполнување на 67 години возраст за судија и јавен обвинител. Со овие измени се отвара можност за класификација на судии и јавни обвинители на подобни и неподобни, послушни и непослушни, како и можност за уште поголема и подлабока партизација на судството во Република Македонија. Како дополнителен податок, според стандардите на Европската Унија, бројот на судии во однос на бројот на население во Македонија е голем. Дополнително, сите овие измени за судии и јавни обвинители во овој закон, СДСМ се обидува да ги протне во сенка на измените кои се однесуваат на недела неработен ден, кои се дел од истиот предлог на закон и каде се направени измени во кои ние како пратеници од ВМРО-ДПМНЕ посочувавме уште кога се носеше законот. Овие позадински игри на СДСМ и ДУИ не се прв пат и во овој случај, кога функционира активна блокада на ВМРО-ДПМНЕ, измените кои се однесуваат на судиите и јавните обвинители се обидуваат да ги протнат преку измените за недела неработен ден. Ние најавивме дека сите законски решенија кои што се штетни за граѓаните и државата ќе бидат блокирани од наша страна. Таков е случајот и со овој закон. Бараме измените кои се однесуваат на судии и јавни обвинители да бидат тргнати од овој предлог на закон, со што ние како пратеничка група ќе дадеме допринос за измените кои се однесуваат на недела неработен ден. Ви благодарам.